Докторите се згрозени од вчерашниот немил настан кога пациент претепа доктор на Тетовската клиника. Доктор Ѓорги Гоцев, кој е председател на Сдруженијето на дерматолози, смета дека нападот треба да биде строго санкциониран и неговата казна во иднина да служи како пример за секој кој ќе се обиде да нападне здравствен работник. Сдруженијето на дерматолози на Македонија изразува згрозеност и апелира до сите релевантни институции да преземат соодветни мерки да овие се почести вакви немили настани и нецивилизирани однесувања кон лекарите и медицинскиот персонал воопшто, конечно бидат сведени на минимум, ако не искоренети. Мислам дека реакцијата не е соодветна и треба да биде соодветно санкционирана за поука и на идните населници. Реакција за инцидентот стигне од самостојниот синдикат на клиничкиот центар кој го осудија нападот. Докторската фела бара поголема заштита од институциите. Гоцев вели дека пациентите често се служат со закани и притисоци кон докторите и медицинскиот персонал, а имаат и многу неразумни барања. На пациентите дефинитивно им се објасни дека нашата функција е да им помогнеме до максимум што можеме за заштита на нивното здравје, и тоа и го правиме, а дека не сме овде да им исполнуваме нивните желби, дека нивните желби не се кога се одветствуват со она што е потребно да се направи за нивниот проблем биде решен здравствен, и секако институциите да конечно доведат до создавање на една листа на права и на доктори, не само права на пациенти. Докторот е во стабилна состојба. Од МВР велат дека вчерашниот настан е расчистен. Тој бил претепан од двајца браќа кои се лишени од слобода, а денеска се изнесени на судија на предходна постапка. Ќе одговараат за кривичното дело насилство. И покрај иницијативите во минатото, нападите врз лекарите се уште не се санкционираат како напади врз службено лице.